Дали на меѓуверскиот диалог му е потребен медијатор? Станавме и како браќа. Со тоа се создаваше една меѓусебна доверба. Е необходно да се започне со една отвореност. За луѓето кои знаеа да разговараат. Со една иста цел, да го изградиме друштвото по-добро него што беше во тој момент на војна. Тој проект беше одличен проект. Гледајте ја специјалната седница на некогашниот меѓурелигијски совет. Сител, сабота во 11 часот.